Почитуван амбасадор на Република Франција во Република Македонија, Ваша Екселенцио Кристијан Тимоние, почитувани претставници на француската компанија Фејмс, почитуван министер за култура Роберт Алаѓозовски, почитуван градоначалник на град Скопје Петар Шилегов, почитувани членови на Советот на општина Газибаба, почитувани жители на општина Газибаба, почитувани гости. Особено сум горд што денес на Светскиот ден на театарот, токму тука, од местото каде што се наоѓаше стариот дом на култура, можам денес да ви се обратам од новите простории, сега ќе го користиме Домот на култура Димитар Влахов. Сакам да упатам голема благодарност на компанијата Фејмс за одличната соработка со општина Газибаба, бидејќи овој дом на култура е резултат на заедничките сили, идеи и реализација. Успешната соработка на Фејмс и општина Газибаба резултираше со нов културен центар, кој е отворен за сите жители на општина Газибаба. Преку културната работа на градење мостови со Република Франција. За овој период, додека ја вршам оваа функција, градоначалник на општина Газибаба, ги завршивме сите потребни активности кои беа поврзани со реализацијата на овој дом, сите обврски на општината со цел истиот да биде ставен во функција се завршени. Работевме на целосно ново внатрешно уредување на библиотеката, која во рамки на овој дом се уреди мултимедијалната сала и денес овој објект располага со повеќенаменска сала за културни и деловни настани со капацитет до 150 гости. Се работеше на помошните простории, како и целосно уредување на просторот пред домот, а истиот беше поврзан на водоводна мрежа, фекална и атмосферска канализација. Со овој проект започнува децентрализацијата во Република Македонија на културата. Општина Газибаба е прва општина која ја реализира децентрализацијата во делот на културата. И со тоа ќе бидеме пример за другите општини. Сакам тука пред вас да најавам дека преку оваа форма на соработка, како за овој дом на култура, во план ни е да ги уредиме и останатите два други дома на култура во општината. Ми претставува особено чест заеднички да го отвориме новиот дом на култура Димитар Влахов во населбата Автокоманда. Чест е голема затоа што токму во овој дом е сместено и најсовременото музичко студио во Европа за снимање на филмска музика. Токму затоа, драги пријатели и ценети гости, ве повикувам да уживате во програмата која ја подготви Аматерскиот театар на општина Газибаба Чекори по повод отварањето на домот и одбележувањето на Меѓународниот ден на театарот.